Имаме трета можност. Значи, мора да наоѓаме ситуации каде што постепено ќе го намалиме зависноста на Фондот за пензиско инвалидско осигурување од буџетот. Бидејќи крајот на краиштата тоа претставува и прераспределба. Кои пари се пренесуваат таму? Значи, може да се тие пари од даноци. А зашто по основ на даноци граѓаните сите да плаќаат, а одредена категорија? Има компонента на солидарност, но не може да биде целосно солидарна. Тоа е неправедна распределба после на парите на граѓаните. Така да, овие се големи комплексни прашања во кои што не може да се одговори со хипотетички, но јас зборувам сега хипотетички. Доколку, доколку, доколку. Ниту имам таков, да речам, мандат за да укажувам, затоа ние сме совет. Значи, ние кажуваме што е можно и како би дошло до одредена консолидација на буџетот, бидејќи ние одамна сме го изгубиле фискалниот простор. Вие знаете, во една дебата на една конференција пред 7-8 месеци, каде што самата министерка учествуваше при дебата во овие прашања и таа кажа во кој период ние го губивме фискалниот простор. Ја не сакам сега да ја цитирам неа, но вие забележавте многу добро дека ние фискалниот простор си го потрошивме многу поодамно. И сега нормално, сега и падна терет на овие гарнитури за да се справат со ова во ситуација кога немаме фискален простор.